Денешната пресконференција на градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски беше целосно посветена за информирање за состојбата со коронавирусот во Велес и Велешко, поради огромниот број на ново заразени лица во изминатите денови. Состојбата ја прогласија за крајно алармантна и загрижувачка. Одговарајќи на новинарското прашање, градоначалникот Коцевски соопшти дека интензивно размислува да побара од надлежните карантин за територијата на градот. Јас интензивно размислувам на таа тема, доколку навистина продолжи оваа состојба и имаме вакви високи бројки, ќе побарам од Министерот за здравство, од Комисијата за заразни болести да превземе соодветни мерки за да се спречи понатамошното ширење на инфекцијата. Што тоа би подразбирало, ќе видиме, ќе проценуваме како ќе се развиваат работите во наредниот период. Министерството за здравство бележи интензивно зголемување на нови случаи во Велес, но карактеристично е она што сите хоспитализирани на инфективното одделение во Општа болница Велес се со средно тешка или исклучително тешка клиничка слика. Состојбата стана алармантна во последните неколку дена, според податоците од надлежните здравствени институции, бројот на позитивни на COVID-19 во Велес е далеку поголем од просекот со кој Велес учествува во вкупниот број на население во државата и тоа треба сите сериозно да не загрижи. Првиот човек на Велес се обрати до сите граѓани и строго посочи почитување на мерките за заштита. При тоа додаде дека доколку некој почувствува симптоми на коронавирусот и при тоа се тестирал, неговото семејство да постапи разумно и одговорно при целиот процес, со тоа што не би се движеле надвор од своите домови или пак би оделе на своето работно место додека се чекаат резултатите од тестирањето, со цел навремено спречување и ширење на заразата.